Auch im schwedischen Geteborg waren es menschliche Fehleinschätzungen, die zu einer Katastrophe führten. 60 Jugendliche verbrannten in einer Disco. Jetzt wird die Trauer von Misstrauen zerfressen. 29 октомври 1998 година. Простории на македонскиот клуб во Гетеборг, Шведска, биле изнајмени за организирање приватна забава. Тоа биле млади луѓе, најголем дел доселеници од 19 земји. Иако објектот бил предвиден за околу 150 луѓе, внатре имало речиси 400. Пред полноќ избувнал пожар. Огнот тргнал од помошните скали, па влезот станал и единствен излез од објектот. Спасувачките екипи набрзо почнале да дејствуваат. 2 часа се жртвувале за секој млад живот. Исходот е поразителен. Вкупно 63 мртви и 213 повредени. Истрагата открила дека пожарот бил подметнат од неколкумина тинејџери на кои им бил забранет влезот поради расправија. Дваесет и 7 години подоцна, слична трагедија предизвикана од различни причини, но со речиси ист број жртви, доживеа Кочани. Во дискотеката Пулс згаснаа вкупно 62 животи, а 211 се повредени. Со тагата секој се справува на различен начин. Луѓето од Гетеборг својот мир го наоѓаат во помагање на луѓе со слична судбина. Седумчлен тим од Гетеборг, двајца преживеани од пожарот, двајца пожарникари, двајца социјални работници и координаторот на Центарот за поддршка 3 дена престојуваа во Кочани. На средби со родителите на загинатите и со повредените си ја споделија тагата, искуството и начините за враќање на надежта. Параш Лама го преживеал пожарот, но го изгубил својот брат. Поради тоа, вели, морал да најде начин да продолжи понастанот што му го променил животот. Every disaster is meaningless because what's the point of it? It's just death, loss, sorrow, right? But how can I, for instance, honor my brother? How can his life be worth something? And I felt like I have to do something in memory of my brother, my friends, and this tragedy. We had to talk about the tragedy, to share the experience, share the pain. Per Андерс Линфелд е меѓу пожарникарите што први стигнале на местото. Вели дека од тогаш постојано предучи му и ужасната сцена со десетици мртви и повредени тела. This scene tell me so much about the suffering, about the importance of first responders, and that you cannot, for every day, the rest in my profession, I will do everything I can to meet them as professional as I could. That scene told me that, and that they made me something. Ларс Лилет е координатор на Центарот за поддршка што бил формиран за потребите на околу 5000 луѓе засегнати од пожарот. Grief is an issue for the future. Grief is to involuntarily be forced to redefine the future. So that's why we grieve. It's not only a reaction, it's a very healthy process really, if you think of how will my future be without forgetting, not as it was before, but my new future, maybe a future that you would never wish, but still you would have to face it. And so it's a very pragmatic and psychosocial advice really. Во понеделникот на 16 јуни, на точно 3 месеци од Кочанската трагедија, на отворен настан се сретнаа со повредени, родители на загинати, локални пожарникари, психолози, волонтери од Црвениот крст и други заинтересирани граѓани. Гостите од Шведска уште еднаш поминаа низ најголемата траума во нивните животи. Before midnight, this night full of expectations overturned to disaster, and also a night which also divided my life into 2 chapters.
and but we were really beautiful young boys and girls who all didn't know anything about the weight of the world. We only knew each other and we only have love for each other. Ќерката на оваа мајка од Кочани загинала во пожарот во Пулс. Па праша: како се справи со болката да го загубиш братот и плюс тоа и твојата внатрешна болка и плюс раните што си ги имал на твоето тело. So when he looks down upon you from the other side, that he can tell his friends and be proud that that is my brother, and he is still fighting and trying to do as good as he can, and don't let the sorrow and the accident ruin him. Токму поради неизмерната болка, стресот и траумата, надлежните понудиле психолошка поддршка веќе следниот ден. The teenagers who was at this party were, as they say, from 19 different countries and from all over Gothenburg, all the parts of Gothenburg. So we youth workers, who also were from different parts of Gothenburg, we get together as well as they did as family, because all the youngsters knew each other, we also knew each other. And that all these places, these youth centers, we started youth centers open at schools. After school, we opened up the schools so we could have youth centers there, but not with teachers who worked, with us as youth workers, as social workers. Во годините по пожарот, шведските власти во практика ги примениле научените лекции. The Swedish laws was changed after a couple of years, and they moved the responsibility from the community, from the fire department, to the responsible for a building, responsible for a party. And it was not for Gothenburg, it was for the whole country. They changed the laws and became much more stricter. And we practice that still today. So we had to tell young people, even though they were not tried in a trial, you are responsible if you organize something. And we started education for organizers. So if you want to do that, work together with these guys, see to it that it's secure. Локалните пожарникари се интересираа дали овој настан влијаел за реорганизација на противпожарните единици. A big output is the new law, and it came 5 years after, and in the same time it became a new education for firefighters for 2 years. Before that it had been about 15 weeks. So 2 years to became a firefighter, and a lot of that education was about prevention. Присутните си заминаа тивко, но со бура од емоции во мислите предизвикани од средбата со луѓе од друга земја, но со иста мака. Жителите на Кочани со кои дента поразговаравме, немаа дилема дека ваквите настани се корисни. Убав гест и голема благодарност до швеѓаните, меѓутоа раната не заздравува, сеќавањето на тие златни рози што ги ставија во ковчези нема да избледат. Само тие семејства знаат што таму веќе нема насмевка, таму нема веселост. Можеби ќе треба да минат многу децении за да се не заборави, него да избледеат, болката да малку да легне болката. Тоа е многу добра идеја, бидејќи они више го имат поминатото искуство, више имат некои трагедии што знаат како да ни помогнат на нас општо како народ, за ние да можеме да и помогнеме на нашите деца. За нив и треба поддршка, секаква, во секоја смисла, и здравствена, и психичка. Групата за поддршка од Шведска учествуваше на повеќе настани организирани за нивната посета. На еден од нив, градоначалникот Венко Крстевски рече дека луѓето од Гетеборг носат лекција што треба да се научи. Процесот е долг, тежок, меѓутоа е неминовен. Храбро мора да се зафанеме за да го
менаџираме истиот, секој од нас треба да има посебен придонес во реорганизирање на градот, во издигнување. Шведската амбасадорка Ами Ларсон Джейн вели дека веднаш по првиот контакт тимот од Гетеборг прифатил да го сподели својот пат до заздравување и да допатува во Кочани. Every disaster is different, every community is different, so we are not here to prescribe anything at all, but suffering and pain is very much the same. And this group comes here with a lot of humility and every respect for the fact that there are also differences, but they are here to share what they can to make the journey of grieving and recovering and healing a little bit easier by also sharing it. Еден цел ден од посетата, гостите од Гетеборг имаа затворени сесии еден на еден со сите заинтересирани да споделат и да слушнат за сличното животно искуство, за тагата, болката, но и за надежта. Беше промовиран и преводот на македонски јазик на книгата Како редење сложувалка. Издадена е во 2011 година и прави преиспитување на 10 години по пожарот во Гетеборг. Постои разлика меѓу живење и преживување. Погрижете се да направите нешто добро со вашиот живот. Не е во ред да се откажете од волјата за живот. Чувајте си го животот и пријателите. Ова се само дел од пораките во книгата која, како што пишува и во предговорот, ги поврзува несреќата и нормалното секојдневие. Процес што бара трпение и внимателност и барем буди надеж дека ќе вроди со плод.